Пратениците од ВМРО ДПМН и официјално побараат премиерот Ковачевски да им го достави договорот со Бехтел и ЕНК, кој власта упорно го крие како своевидна државна тајна. Од партијата сметаат дека според законот за класифицирани информации, пратениците, особено тие што поседуваат безбедносен сертификат, мора да имаат пристап до владини документи означени како државна тајна. Пратеникот Антонио Милошовски најави дека нема да ги закажат собраниските комисии со кои тие председаваат за законите, се додека не го добијат договорот, оти вака расправале за мачка во вреќа. Сметаме дека чувањето во тајност на овој договор само ја потврдува тезата дека во договорот има штетни клаузули кои што прават буџетски штети на Република Македонија, а се во корист на приватната фирма. И додека целата експертска јавност е на нозе и бара повлекување на законите, сите го бараат договорот кој никако да излезе на виделина. Владеачкото мнозинство си ја брка работата во собрание. Продолжи амандманската расправа за законот за минерални суровини и уште на старт. Предлагачот го отфрли првиот амандман од ВМРО ДПМН. Опозицијата бара да не се прават законски измени, оти ако се направат, кој како и каде сака ќе копа. И практично, државата ќе дава дозволи за концесија на јавното претпријатие за државни патишта без да го помине филтерот на институциите. Власта се правда, не било ништо спорно, туку станувало збор за скратување на рокови, а државата ќе контролирала каде и што ќе се копало. Опозицијата се сомнева дека кадрите од ДУИ од една институција ќе даваат дозвола на кадрите од ДУИ од друга институција. Сега како што е поставено да може да се копа каде сака и колку сака. Без оглед на штетите што може да бидат предизвикани врз животна средина, врз штетите што може да ги има локалната самоуправа, врз штетите што ги можеме да ги имаме како културно наследство, врз штетите што ги можеле да ги имаме на друга инфраструктура и така натаму, да не ги редиме сите надлежности и зошто токму се бара дозвола од овие институции. Главен збор е стратешки интерес и изградба на патните коридори. Главното е изградбата на коридорот 8, Тетово Гостивар, Бухојчани, Требениште, Струга, Ќафасани и коридорот 10, Прилеп Битола. Ова е главното на предлогот на овие закони, забрзување и изградбата на овие коридори. Еден од најспорните закони е оној кој ќе дозволи 60 часа работна недела, но пратениците од како изгласаат дневен ред повторно не дискутира. За овој закон има поднесено над 1000 амандмани, а се шпекулира дека владеачкото мнозинство бара начин како да се скрати расправата и законот да добие европско знаменце.